Иако не е алармантна ситуацијата со сезонскиот грип во Штип, сепак според резултатите на Институтот за јавно здравје Штип, забележано е зголемување на бројот на пријавени случаи за 27,2 проценти во седмата, за разлика од шестата недела. Најголем број заболени лица се регистрирани во возрасната група од 15 до 64 години, односно 21 лице. Девет заболени се пријавени во возрасната група над 65 години и шест заболени лица во возрасната група од 0 до 4, како и кај деца на возраст од 5 до 14 години. Почнувајќи од 40-тата недела, заклучно со седмата недела од 2026 година, во општина Штип пријавени се 600 случаи на групни пријави за заболени од грип или болести слични на грип. Во однос на возрасната дистрибуција, во возрасната група од 0 до 4 години пријавени се 42 лица. На возраст од 4 до 16 години пријавени се 103 лица, од 15 до 64 години пријавени се 393 лица и во возрасната група над 65 години пријавени се 62 заболени лица, велат од Институтот за јавно здравје Штип. По месеци најголем број на заболени од грип има во јануари годинава, 413. Во октомври минатата година регистрирани се 16 случаи, во ноември 40, во декември 56, а во месец февруари, заклучно со седмата недела, регистрирани се 75 случаи на грип. Согласно овие податоци, во општина Штип бројот на заболени од грип и заболувања слични на грип е на ниво сезонска активност на грипот. Од Институтот за јавно здравје истакнуваат дека потребно е да се почитуваат превентивни мерки за заштита од грип, како навремено вакцинирање, дезинфекција на често допирани места, редовно миење на рацете, носење маски, проветрување на просториите, како и зголемен внес на топли напитоци, разновидна храна, богата со витамини и минерали, како и добар сон.